Просторот околу пешачкиот мост кој ги поврзува Штипската населба Стар Конак и Исарот, хортикултурно ќе се разубавува. Од денес вработените во јавното предпријатие Исар работат на подготовка на теренот, каде ќе бидат засадени повеќе годишни цвекиња кои одговара на нашите климатски услови. Ке го средиме веќе и хортикултурно овој дел. Овде ќе бидат посадени сега некаде околу 400 тердафили, ќе посадиме долгогодишни цвекиња кои што се и ќе поставиме систем капка по капка, кои што ќе траат повеќе години. Освен на овој простор, од наредната недела ќе се уредуваат повеќе локации во централното градско подрачје. За хортикултурно разубавување на градот ќе бидат набавени околу 4000 цвекиња. Веќе сме во фаза на набавка на 4000 рози, трендафили, ружи. Тоа ќе бидат долгогодишни растенија, односно долгогодишни цвекиња кои што ќе бидат посадени во сите жардинери кои што ги има општина Штип. Пешачкиот мост кај Исарот е еден од првите мостови кој општина Штип ги има поставено за поголема безбедност на пешаците.